Охридското езеро почнало да живее уште пред појавата на човекот. Поточно, тоа е старо околу 4 милиони години. Настанало во денешните геолошки епохи со тектонско поместување на почвата. Денес, во светот има само неколку езера чија старост би можело да се споредува со Охридското езеро. Охридското езеро со право заслужува назив Македонско сладководно море, и тоа не само поради топлата сина боја која е поинтензивна и од небесното синило, туку и поради големината, бидејќи зафаќа површина од 358 км квадратни. Така се добива впечаток дека пред нас се наоѓа голем морски залив или пак истргнато парче морска широчина фрлено меѓу високите планини на надморска височина од 695 метри. А над езерото, на неговиот северен брег, како посебен декор, се издигнува древниот Охрид, сместен на двоен рид, чија највисока точка, Самуиловата крепост, се наоѓа на околу 800 метри надморска височина. За бистрата вода, чија провидност изнесува и до 22 метри, што представува вистинска редкост, помагаат бројните подводни врутоци и изворите кои се наоѓаат по должината на источниот и јужниот брег. Најголемиот број извори се подземни притоци од соседното Преспанско езеро, кое се наоѓа на поголема надморска височина, а исто така е создадено со тектонско поместување на почвата. Во ова езеро има многу ендемични и наполно непознати растителни и животински форми, и дека во тој поглед представува единствен природен музеј. Токму поради тоа, Охридското езеро е еден од природните резервати на нашата планета, а за науката особено значајно е тоа што мошне долго остана геолошки неизменето. А токму тоа ова езеро го прави идеална лабораторија за откривање на многу тајни за настанувањето и за развојот на животот на земјината топка. Под влијание на Јадранското море, Охридската котлина има менлива медитеранска клима.
Целата зона со планините што го обкружуваат Охридското езеро се наоѓа во котлина во која се судруваат јадранската, континенталната и високопланинската клима. Релативно нискиот атмосферски притисок, големиот број сончеви денови, поволното струење на воздухот, благите промени на температурата од едно во друго годишно време и многу други климатски погодности на Охридското крајбрежје се вистинска ризница за здравието и благотворно влијаат на здравието на луѓето. Заради особените природни убавини и карактеристичниот растителен и животински свет на шумите и шумските предели на планината Галичица, еден поголем дел од неа на површина од 22.750 хектари во 1958 година е прогласен за национален парк. Основна геолошка подлога на Галичица во најголем дел е од варовници дебел 500 до 550 метри. Геолошката подлога и морфологијата на планината вршат големо влијание на зголемување на пейсажите и естетските вредности, на разновидност и карактеристичност на живиот свет. Значи, дека се работи за мощне поволни температурни карактеристики како во летниот, така и во зимскиот дел од годината. Тоа овозможува активности на прошетка и планинарски, како и скијачки активности во зимскиот дел од годината. Водопропусливоста на варовничкиот слој ја направила Галичица една од најсушните планини во Македонија. Во незиниот планински дел се сретнуваат само неколку постојани извори, со многу мала издржливост. Националниот парк Галичица особено се истакнува по големото флористичко богатство. Растителниот свет е представен со преку 600 флористични видови, од кои преку 170 се од дрвенеста растителност. Ваква разновидност не може да се забележи на другите планини во Република Македонија. На планината Галичица се уваат растителни видови кои постоеле и во други услови, односно екзистираат како реликтни видови, како и видови кои имаат ендемско значење. За разлика од флората, фауната во националниот парк многу помалку е проучувана. За одбележување е присуството на рисот и мечката од цицачите кои се редкост во останатите делови на Европа. Од фауната на подрачјето на Националниот парк Галичица регистрирани се 26 ендемични видови. Посебно е интересна бројноста на пеперутките. Има околу 1644 видови, што представува огромна концентрација за толку мал простор. Климатските вредности во националниот парк Галичица се различни. Тие се разликуваат во котлинскиот во однос на планинскиот дел. Но во основа, факторите кои ја одредуваат климата се скоро исти. Музеј на вода е еден од редките музеи од ваков вид во Европа, па поради тоа е впечатлива туристичка дестинација која раскажува за животот во Македонија и Охридско во дамнешни времиња. Временското патување започнува со преисториската езерска наклона населба Митјовка во заливот на Коските. Се работи за реконструкција на преисториска палафитно наклона населба од Бакарното, бронзеното и железното време со процут во крајот на бронзеното и во раното железно време, односно од 1200-та до 600-та година пред Христовата ера. Остатоците од населбата се наоѓаат на дното од езерот. Вкупно се
закачени 3346 дрвени колци во езерото, а вкупно 24 преисториски куќи се изградени над езерото. Меѓу овие, 21 куќа се со правоаголни основи, додека 3 се со кружна основа. Врз основа на премерувачките зафати на габаритниот простор од населбата, констатирано е дека таа се простирала на површина од околу 8500 метра квадрат и документирани остатоци од 6000 дрвени колци. Во рамките на движниот археолошки материјал особено се присутни кружните керамички плочи со различен диаметар кои имаат 2, 3 или 4 мали кружни отвори. Се претпоставува дека овие предмети биле користени како риболовен прибор на тогашните жители од населбата. Од керамичките предмети присутни се исто така разни форми на пршлени, конуси, како и предмети за ритуални потреби, жртвеници. Врз основа на резултатите од анализите може со сигурност да се каже дека оваа наколна населба припаѓала на доцното бронзено време и почетоците од железното време, односно на времето од 1500 до 700 година пред Христова ера. Досегашните искуства покажаа дека посетителите уживаат во разгледувањето на оваа наколна населба најмногу поради нејзината впечатлива реконструкција, автентично уредена до детај. Значи, овие на источното крајбрже од Охридското езеро имаме три наколни палафитни населби кои што се викаат, археолошки стручно ги викаме заливот на бомбите кај село Пештани, во самото село тој заливот, потоа заливот на коските, тоа е овде сега кај што сме, заливот на коските кај градиште, и третата е заливот на прчот кај селото Трпејца, јужно од селото, во заливот кој што инаку се вика географски надол. Значи, овие сите датираат од крајот на бронзето и почетокот и развиеното железно време, односно од 12 век пред нашата ера до 6 век пред нашата ера, тоа е во цифри од 1200 години пред нашата ера, ба до 600 година пред нашата ера. Значи, од времето кога на овие простори функционирале или живееле, кои што во историските податоци се спомнуваат, тоа се бригите. И нешто од енхелејците, енгеланите, кои што живееле некаде докај 6-5 век пред нашата ера на овие простори. Најстариот хронолошки дострел на Охрид не е ридот и стариот дел на градот, туку низинскиот дел, југоисточно од ридот. Тоа е просторот од комплексот Летница и площадот до стамбениот комплекс Охридати и спортскиот центар Билјанини извори, односно денес густо населен со модерни архитектонски градби, улици и дворишта. Овој простор, окрај езерото во старите времиња, сигурно бил само мочурлив терен, обраснат со трска и друга вегетација. Илјадници години, некаде кон крајот на бронзеното време и почетокот на железното време, од жителите од оваа населба, Пенелопа е викаме таа населба, долу покрај езерото, некои од нив се преселили и на ридот и од тогаш почнал да функционира населбата која е протоисторија на градот Лихлидос. Значи, тоа е некаде од 12 век пред нашата ера, 12 век, 1200 години пред нашата ера, па све до 8-7 век пред нашата ера, тоа е најстарата населба во самиот
град, односно кај волшебниот рид горе на ридот, под Самуиловата тврдина, некаде кај Плашник, отприлика тука и на Самуиловата тврдина. Од сите овие населби, кои што ќе прераснат може би и во поголеми населби, само Лихнидос ќе има своја долга историја и тој ќе помине од обична преисториска населба во една протоурбана фаза ќе добие и подосна урбана фаза и до ден денеска. Значи, тој е еден од најстарите градови во овие простори, а да не кажам дека тој припаѓа на неколкуте најстари градови на Балканот, кој што има толку долг континуитет во својот живот. Многу раното населување на природно заштитениот Охридски рид се покажа дека за најстарата населба беше одлично избран. Неодменлив простор за живење покрај белото светло езеро. Раноантичката населба, особено она од третиот до првиот век пред Христа, се развивала на најдоминантното возвишување на високо кале и особено на платото од Плаошник. Стамбените комплекси со трасирани улици, помеѓу нив, покриени со ситен издробен камен, се доказ за постепена урбанизација која во античкиот град особено ќе доминира во римско доба. Ова рана урбана фаза, која го покрива просторот на Плаошник до вториот век пред Христа, кон исток се дефинира и со подигната монументална гробница од македонски тип, како што биле во мода да се градат овој тип на вечни почивалишта во крајбрежниот дел на античка Македонија и околу седиштата на македонските владетели. Зашто е значајна оваа појава на македонската гробница? Некој од охридските првенци сакал да биде погребан како македонските владетели, како македонските принчеви. И тоа го направил. Внатре е обоена со една интензивно црвена боја, често се нарекува помпеанска, али тоа не е дојден од Помпеја, него од македонските гробници, помпеанските сликари ја превзеле оваа црвена циновер боја која што доминира и во македонските куќи, во Долна Македонија, јасно таму каде што се откриени, како например во Пела, и исто така во гробниците откриени во близината на Пела и во Ајка. Некрополата Требеништа се наоѓа на околу 9 километри северозападно од Охрид, веднаш покрај селото Горенци, како и под самата траса на магистралниот пат Охрид-Кичево-Скопје, недалеку и источно од северната половина на пистата од Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Откритието се случило во мај 1918 година, кога случајно бугарските војници на локалитетот Сува Чешма ги откриле првите пет богати гробници, а потоа со стручно лице од Софија биле откриени уште две такви гробници. Вкупниот број на сите откриени гробни прилози од седумте гробови, евидентирани и однесени во тогашниот Софиски народен музеј, сега археолошкиот музеј во Софија, изнесува 258. Меѓу нив, како ексклузивни наоди, се двете златни посмртни маски кои ќе предизвикаат различни толкувања кај научниците. И тој период одекна во светската археолошка наука како многу интересен и значаен период. Иначе дотогаш беа познати микенските златни маски, ама тие беа 1000 години пред од Требенишкиве и овие затоа се значени, затоа што се појавуваат после 1000 години, а со истата таа намена, значи се ределе на лицата од луѓето, разни толкувања има зашто се ределе кај побогатите покојници за да ги пренесуваат пораките од живите кон мртвите и така натака. Овие седум гробови
предизвикале вистинска сензација во рамките на тогашниот археолошки свет, а кај обичните луѓе почнал да се шири митот за златните маски. Во времето од 1930 до 1934 година, преземени се овој пат организирани археолошки ископувања на истиот локалитет од страна на професор Никола Вулич од Белград, кој открил уште 6 богати кнежевски гробови. Во рамките на овие богати гробови, откриење речиси истоветен материјал како и во овие 7 гробови откопани од бугарите, археолошко богатство од благородни и неблагородни метали, керамика, стакло, килибар, кои најверојатно припаѓале на тогашната висока племенска аристократија на енхелеите или енгеланите. И овој материјал, јасно, сосем легално е однесен во тогашниот музеј на Кнез Павле, денешен Народен музеј во Белград. И последно се вршени археолошки истражувања 1972 година, кој што ги водеше археологот, нашиот претходник, мојот колега Владо Маленко, а јас имав чест да работам со него, така да исто така откривено околу 23 гробни целини, кои што исто така нема многу богат материјал, но во археолошка смисла беа многу значајни и богати, и тие денеска се спомнуваат како дел од Требеничката некропола, како многу значајни артефакти од така некаде од 6-тиот, 5-тиот век пред нашата ера. Истражувањата таму не се завршени. Правени се мали ископувања, некропола откриена од 3-ти и 2-ти век пред новата ера. Значи, то се времето на после владетелите, македонските владетели, после Филип и Александар. Значи. А Требеничката некропола и каде е нејзината населба, ние не знаеме. Дали Требеничко кале е населбата во која што живеле кнежевите или овие првенците, кои што биле така луксузно погребани во Требеништа. Тоа се две различни нешта. Значи, останува уште на младите генерации да откриваат или да ги разрешуваат овие енигми. Во времето кога низ Лихнитида, област покрај Лихнит и Лихницкото езеро, поменувал македонскиот крал Филип II, 358 година пред нашата ера, сигурно ги забележал стратешките позиции на двата рида, северно покрај езерото, Охридскиот и Габавскиот, и на овие места наредил да се подигнат моќни бедеми, тврдини. Габавскиот рид стрмно и рустично се издигнува над местноста, базиликата и црквата Свети Еразмо. Стратешката позиција на овие два рида е исклучителна. Двата ги контролираат рамните простори покрај езерото, на подолги видици покрај Кандавискиот пат подоцна Вија Игнација. Остатоците од најстарата Охридска тврдина се откриени во 2001-та, односно 2002-та година на просторот од денешната Самуилова тврдина. Додека на Габавскиот рид, до денес се зачувале видливи остатоци од бедеми изградени од мегалитни, односно киклопски камени блокови, кои некогаш биле моќна престолнина на енгеланит, а потоцна и на други македонски кралеви. Античкиот историчар Диодор го спомнува за прв пат, например, Охридското езеро и Филип II. Тој вели дека Филип II го победил Бардилис, елирскиот крал, во 358 година пред нашата ера. Тоа шладел Филип од 359 до 336 пред нашата ера. 358 година во една голема битка во Клагонија го победил Бардилиса, елирскиот крал, и својата држава, Македонија, тогашна, своето кралство го проширил на запад до Лихницкото езеро. И тоа што за прв пат се спомнува Лихницкото езеро. Тоа го пишува Диодор, античкиот историчар. Е, сега, се предпоставува, односно ние поновите истражувачи предпоставуваме дека ако Филип дошол до Лихницкото езеро, тој не дошол до источното крајбрежје на Охридското езеро, него кога видел езеро во целиот овој крајолик,
веднаш се ја приклучил кон неговата територија. Што значи, еден таков стратег, тогашен, Филип II, еден од најјаките стратези во Европа тогаш, значи не можел да не ги забележи значи стратешките позиции на Охридскиот рид и на Габавскиот рид, односно кај што се сеќаваме клопските зидини. Па така ние претпоставуваме, бидејќи имаме и археолошки остатоци откриени, дека Филип II наредил да се изградат клопските зидини, односно Енгелана, наредил овсоние клопските блокови и Охридскиот и Охридската тврдина. Бидејќи сме нашли археолошки остатоци, архитектонски остатоци од тие најстари тврдини кои што потекнуваат од втората половина на четвртиот век пред нашата ера, времето на Филип. И Александар потоп го продолжил неговото дејствување, делување и тие тврдини тогаш најпрво се подигнале, значи Енгелана и Лихницката тврдина на повисокиот рид од денешен Охрид. Уште во првиот век пред Христа, во Лихнет, се гради театарот според нормите на хеленското градителство. Античкиот театар е поставен на источната падина од западното брдо. Архитектите го користат косиот терен без да подигнуваат субструкции за да го постават гледалиште. На овој начин, подигнатиот театар сосема наликува на повеќето градби со таа намена кои се дзидани во Јужниот Балкан пред да стигнат римските градежни норми, вообичаени за овој вид на јавни објекти. Театарот во прво време е поставен надвор од градот, укажува до каде се простирала раноантичката населба, која според големината се уште била само полисма или градче. Тоа веројатно се случувало во крајните векови на првиот милениум. Со поинтензивната урбанизација, населбата се проширува и на двата брега на Охридското езеро, кое во доцната антика ќе добие утврдување врз чија база ќе се доградува и во раното средновековие. Театарот на Лихнет во својата еволуција ги следи сите новини кои римската култура ги донесува во забавните содржини со војнички дух, кој што го негува ни својата историја и го наметнува во целиот Медитеран. Покрај драмските представи во театарот, кои веројатно не престануваат да се изведуваат подоцна во царскиот период, ќе се одвиваат амфитеатралните игри, односно игри со диви животни. Поради новините во забавите кои се воведуваат во градот, се појавува потреба од преуредување на оркестрата и сцената. На просторот од смаленото гледалиште се доградуваат кафези за чување на дивите животни, а со проширувањето на арената, која се формира во елипсоидна основа, се добива соодветен простор за борба помеѓу гладиаторите и дивите животни. Од 1959 до 1962 година се изведени првите археолошки запати од страна на Народниот музеј во Охрид од страна на археологот Васил Лахтов. И при тоа се констатирани 9 редови на седишта делкани од сив камен и травертин. На нив уште тогаш биле забележани клесани написи со имиња на угледни семејства кои си ги закупувале седиштата за да можат редовно да ги следат представите. По големи археолошки истражувања се изведуваат 15 години подоцна, односно во 1977 година археологот Владо Маленко открива поголем дел од гледалиштето. Најголеми археолошки истражувања се конзерваторско-рестораторските работи кои што се случија во 2000-2001 година, кога беше целосно откриено гледалиштето. Во текот на истражувањата бе откриени остатоци од 3 средновековни цркви,
и во чија близина беа исто така откриени и 280 средновековни гробници, односно гробни целини и руинирани конструкции, а на десетина метри западно од северниот дел од гледалиштето е лоцирана и монументалната гробница од македонски тип со дромос, пред комора и комора, која тука била сместена уште во крајот на 4. век или на почетокот на 3. век пред нашата ера. Овој објект во срцето на стариот дел од градот Охрид функционирал се до крајот на антиката, односно до појавата на првите христијански заедници во градот Лихнидос. Денес овој спектален објект е оспособен за функција, односно за одржување на разни видови на драмски, концертни и ревијални представи. Континуирано доаѓа хеленистичкиот, односно македонско-хеленистичкиот период, кој што можеме да кажеме е еден од најбогатите периоди, најбогатото време на Лихнидос, односно на Стариот Охрид, бидејќи по некрополите, кои што се откриени на Дебој, Горна Порта и на други места во Охрид, имаме огромни богатства, односно имаме многу злато, сребро, бронза и така натака накид од тие времења, и ние популярно тој период го викаме златото време на Лихнидос, или го викаме Монденскиот град Лихнидос. На 30 септември 2002 година, кај Горна Порта во стариот дел на Охрид, на северната страна на градските бедеми од Самоиловата тврдина, беше откриена гробница со женска златна посмртна маска, со златна ракавица и со златен прстен. Најдени се и гробни прилози од различен материјал: керамика, килибар, стаклена паста, железо, бронза, сребро и злато. Временската припадност на оваа гробница и наодите во неа се од 5. век пред нашата ера. Тоа е најстарото познато погребување во Лихницката некропола во речестиот дел на древниот Охрид. Откривањето на новата гробница со златна маска и други гробни прилози во Самоиловата тврдина има епохално значење. Со овој археолошки наод се потврдува местото на Охрид во светската археолошка ризница со 4 златни маски и други гробни прилози, откриени кај селото Требениште во 1918 година и во 1934 година. Со новото откритие се наметнуваат сосема нови сознанија за овие гробни прилози, дека припаѓале на најстариот древномакедонски етнос во речестиот дел на Охрид. Со ова археолошко откритие се отворила теоријата на многу научници дека Охрид бил илирски град. Целиот овој раскошен накид денес во музејот во Охрид представува доказ за припаѓањето на Лихнид и Охридскиот регион на културното коине на античка Македонија и на поширокиот егејско-медитерански круг во времето на македонските владетели Филип и Александар и нивните наследници. Во тој подем на личниот просперитет, на благосостојбата, широко се отворени патиштата на влијанијата. Градот има потреба да кова пари. На наличието и опачината се втиснати символи кои се превземени од државната иконографија на просперитетните градови во крајбрежната Македонија и во Епир. Тоа се познатите обележи од градовите покрај морето од Амфипол, Пела, Теселоника, како лаѓата,
штит или пак символи од античките верувања со антропоморфната идеја, како Херакле, Зевс, под влијание на изворите од медитаранските религии. Овој статус на градот со монетарна активност се случува во времето на Филип V од крајот на 3-тиот и почетокот на 2-тиот век пред Христ. Така, Лихнит не заостанува во севкупниот развој и културно живеење. Писменоста која особено ќе биде подоминантна во римската епоха се потврдува со бројни написи од профан и култен карактер. Пишувани на тогашниот јазик на писмено искажување, кој што представува норма за целиот источен Медитеран, хеленскиот. Тие зборуваат за почитување на божеството како Дионис или римскиот Јупитер или маните, чуварите и традицијата на предците. Тие зборуваат за организираноста на градската управа и раскажуваат за учените и почитувани лигнијани, на кои во нивна чест им се подигнуваат статуи. На надгробните споменици на најмилите им се посветуваат сеќавања во стикови со лирска содржина, например, на младата Аптирис. На епитафот со префината содржина, родителите Зеноида и Никола ја оплакуваат скршени од жалост, чие срце изгорува, а таа блескава скапоценост ќе сјае меѓу мртвите како што била и меѓу живите. Тоа е еден споменик кој што е многу редок, бидејќи е просто како една песма, како една поезија, посвета на, ето, на таа девојка која што починала, и се наоѓа овај да речем епитаф како песна, се наоѓа во повеќе изданија на светската античка поезија. Така е прихватен овај надпис кој што е откриен, вграден горе во Свети Климент, во еден од објектите, веројатно, како сполија, јасно, подоцна вграден, сигурно бил поставен на, над гробот на девојката, али припаѓа на римската епоха. Патната комуникација Вија Игнација е позната како значајна античка магистрала, која го поврзува римскиот империјален центар со Балканскиот полуостров и со Мала Азија, односно го поврзувала Рим со Цариград. Всушност се работи и за големо обновување на веќе старата преисториска трговска сообраќајница, позната како Кандависки пат, името го добила според Кандависките планини, старото име за планинскиот венец на денешните Јабланица и Мокра планина, кои се доближувале до планината Пинтус. Обновувањето на оваа патна комуникација се случило околу 130-та година пред новата ера, кога Македонија веќе 20-тина години била римска провинција, а името го добила според генерал Игнатиус, раководител на обновувањето на оваа магистрала. Овој пат имал големо воено, трговско и културно значење во времето на римската експанзија, пред тоа и потоа. На територијата на Охридскиот регион, дел од оваа магистрала е зачуван на ридестиот простор западно од село Радожда во должина од 100 метри и со ширина од 2 метра и половина. Во близината на последните селски куќи од Радожда се губи, но се претпоставува дека положувал кон езерото покрај самиот брег од езерото денес под нивото на водите и го поврзувал Лихнитус, денешниот Охрид, со тогашниот свет. Охрид наоѓаги се на Игнацијскиот пат, им знаеше голема улога во продирањето на многу културни случувања, струења, потоа се водеше интензивна трговија и
На крај дури и ето римските војски подосна ќе прозрат по овај пат кој што порано се викаше Кандависки, а римјаните со трасирањето и прецизното обележување со милиокази на расстојањата меѓу станиците и градовите го нарекоја Вија Игнатија. Постепеното продирање на римските освојувачи, кој е започнуло од крајот на 3-тиот век пред Христа, не го нарушува континуитетот на животот во градот. Градот обстојува, се развива, се урбанизира се повеќе и се вклучува во политичките и културолошки промени. Се што е постигнато во раната антика е само база за понатамошното надградување и вклучување во цивилизацијските текови. Силни потврди за новините кои ги носи новото време се материјалните остатоци, особено од луксузната роба дојдена од италијанските работилници во времето на императорот Август, од преминот на првиот век пред Христа кон првиот век во новиот милениум. Многу квалитетната продукција на керамичкото производство на така наречената Terra Sigillata Retina, која се произведувала во Кампања, откриена е во населбата на Плаушник. Римската епоха во Охрид со последните ископувања, особено ја следиме ето преку таа бања Балнеон, така начин Балнеон, бидејќи има надпис, бањата со прекрасен мозаик во опус вермикулатум, она е најфин, најсетна техника на редење на каменчиња на мозаикот, што наликува многу на тоа римско совршенство кое го спроведуваат, поради што секогаш нема нови идеи, но има висока развиена техника. Надписот ни кажува и во римско време лишниджаните се служат со грчкото писмо, кое што е едно коине, особено на источниот Медитеран, на источниот дел на Балканот, во писменоста. Од тогаш потекнуваат и мозаичните подови на Плаушник. Ова е време на базиликите, лихнит, како и хеленистичката ера, и сега е богат со раскошни архитектонски градби. Само на Плаушник, на релативно мал простор, се откриени остатоци од три монументални ранохристијански градби. Тетра конхална црква со атриум и крстилница, тробродна базилика со нартекс, атриум и пространа крстилница со исклучително вредни подни мозаични представи и уште еден објект кој се уште се истражува, а најверојатно представува епископски двор од времето кога Лихнидос бил подолг период епископски центар во провинцијата Нов Епир. Во Охрид денес има архитектонски остатоци за уште пет други базилики, што представува своевидна појава во времето кога во источното Римско царство владеел царот Јустинијан I. Значи, тука имаме еден космополитизам на религии кој што е, ми се чини, единствен во едно вакво населено место, како што е Лихнидос и Охрид. Одесно. Зошто космополитизам? Затоа што на истото тоа место се функционира три религии. Првата е, значи, паганските религии. Од времето на богот Дионис имало храм на бог Дионис. Тоа е паганскиот период, времето на многу божества, така? После тој период, на истото тоа место се изградила ранохристијанска базилика. Тоа е доаѓа, значи, 4 век, 5 век наша ера. До тогаш функционирал Дионис и паганската религија, така? На истото тоа место, која изгорела ранохристијанската базилика, била изградена, оспомената базилика, била тролисна црква во 7 век изградена. На истото тоа место доаѓа Климент и на истото тоа место ја гради својата црква, многу значења, тролисната црква, нели,
koja što je proširila na zapad i taka nataka. Na istotu to mesto, posle Sveti Kliment, dolaze crkva, dolaze druga religija, muslimanskata, i na istotu to mesto se gradi sultan Mehmed Džamijata. Možela Džamijata se gradi potaka, povaka, no na istotu mesto kada što bila crkva. Mada to bilo, može bi neko je pravilo i na drugive delovi se gradile na mesta do crkvite džamije, evo, na ploštadoto Dohrid, potom ali pašina džamija, crkvata kroz džamija, svi ti su izgradjeni na stari, na urnati crkvi. No plašnik je posebno mesto bidiki tuka se prekašuva, znači tri religije, paganskata, ranohristijanskata, hristijanskata i na kraju otomanskata ili muslimanskata vera. Уште во крајот на третиот век во Охридскиот регион ќе почне да се чувствува влијанието на новата религија наспроти паганството. Во времето на Диоклецијан во Липнит стигнува свети Еразмо, кој прв во овие краеви ќе го проповеда новото учење христијанството. Врз основа на археолошките податоци пронајдени при ископувањето на локалитетите во Охрид и Охридско, како и врз основа на расширеното народно предание и култ кон светецот, речиси без исклучок се смета дека античкиот Лихнит бил градот каде што Еразмо еден подолг период ја извршувал својата мисионерска дејност. Тој таму се задржал повеќе години работејки како мисионер, вршејки разни чуда меѓу локалното население, од кои најкарактеристично е воскреснувањето на синот на видниот лихнидиец Анастас и покрстувањето на 40.000 нови верници. Се уште во рамките на римската епоха, тука се пројавуваат првите проповедници на христијанството, тоа е светиот Еразмо, кој што доаѓа во Охридскиот регион во времето на Диоклецијан, крајот на третиот и почетокот на четвртиот век до 305-та година. Диоклецијан управува и тоа е еден од најсуровите владетели кои што императори кои што е против христијанството. Свети Еразмо одиграл значајна улога во Лихнит со својот престој тука. И тоа особено се покажува подоцна не во тие времења, бидејќи е прогонуван од овај крај. После околу 300-та година се враќа во Италија и таму е погубен од властите на Диоклецијан. Но наборгу со легислацијата на христијанската религија која што ќе биде изведена од Константин Велики во 313-та година, станува религија која што е прихватена од државата. Значи, паралелно ги имаме и паганството, и христијанството, за да постепенно во текот на четвртиот век се напушта паганството, потоа се забранува паганството и почнува од крајот на четвртиот век да доминира христијанската религија во Охридскиот регион. Како таа се манифестира во таа, да кажеме, хагиогеографија на Охридската религија се откриени на 20-тина ранохристијански цркви, базилики. Најчесто со мозаици покриени и тоа е просто една новина, еден нов дух се внесува во животот и на градот и на регијата. И така следат овие силни споменици, раскошни по својата замисла архитектонска, монументални и поскромни димензии и доминантни димензии, но со извонредни мозаици кои што ето доминираат и даваат пример, дури се почитувани и се прихваќани од комшиските центри како идеи, дури се произведени или прихваќани некои теми кои што се тука илустрирани во подните мозаици во Лихнит и во другите градови, например во Епир и Македонија. Тоа е време на една огромна градежна активност што се покажува со откриени црковни градби. Најпрво на Плаошник во просторот на најстарото урбано јадро, а потоа се проширува и низ целиот утврден град, тоест
пошироко надвор од зидините и во целата Охридска регија. За сега ни се познати 10 базилики во градот со уште две градби од тоа време, покриени со мозаици со христијанска символика, додека во пошироката Охридско-Струшка регија се ископувани уште 6 базилики, сите украсени со фигурални мозаици со христијанска иконографија. Во оваа фаза на истражување, како една од најстарите ранохристијански цркви, се појавува тробродната базилика подигната на локацијата Дебој во рамките на доцно-римскиот утврден град. Оваа базилика, подоцна во почетокот на 6-тиот век, ќе биде обновена и ќе биде покриена со нов тепих на мозаици. Најдоминантна позиција на плаошник зазема тетраконхосот, или како е од првите истражувачи нарешена поликонхална црква, поради бројните конхи со кои градбата наликува на двојна школка. Како архитектонска идеја, многу смела и инвентивна, е многу ретка појава во медитеранскиот простор. Црквата на Плаошник е еден комплексен споменик со простран наос со раскошно изведен интериер. Во него се служела комплетна литургија, почнувајќи од подучување на кандидатите за примање на верата во катекуменот, преку крштевањето во исто така тролисната крстилница со крстообразен план на писцината до тамошните простории, како дјаконикот и протезисот, се декорирани со фигурални мозаици. Црквата имала мартириумски карактер. Во алтарниот простор откриена е крипта со минијатурна просторија во источниот зид, која што служела за чување на пигнорија или свети остатоци од маченик. Но она што ја чини вредноста на мозаикот е секако стилската разноликост, но и фина нота на античкиот уметнички израз, а потоа фигуралните представи вградени во композиции кои илустрираат библиски теми. Тука се во две варианти представени рајските реки, илустрација на стих од Генезата, постанокот на светот. Реките извираат од устите на Геон, Фисон, Еуфрат и Тигар, антропоморфно илустрирани околу писцината, потоа заедно се влеваат во Едемот, кон кои се упатуваат и водите што истекуваат од фонтаните. Раскошните фонтани кон кои се настануваат елени, јагниња и птици да се напојат со вода, представуваат алузија на изворот на животот што го носи чинот на покрстувањето во крстивницата. Оваа тема на четирите рајски реки само ликовно е представена и во дјакониконот. Од небесниот свод извираат водите, а од нив се напојуваат два снажни елени. Сцената е пратена со надпис на ктиторот верник, кој декорацијата ја поклонува на храмот анонимно, со скромност, забележувајќи дека Бог го знае неговото име. Многу разновидната декорација во наосот е осмислена со траки на плетенки кои се преплетуваат, оставајќи слободен простор во кои полиња се представени бројни животни кои го чинат светот кој не обкружува. Зајак кој јаде морков, бројни птици во покрет или лет, пауни, крави, но и евхаристични сцени, кантарос од каде расте винова лоза или афронтирани пауни упатени кон изворот во вид на сад со вода. Големите површини во конхите се покриени со геометриска декорација или со пелтис, штитот, кој е исто така мотив превземен од Библијата. Мозаикот е поликолорен. Теселите се од обоен камен, а таму каде се илустрира водата, употребена е стаклена паста во зелена, кобалтно-сина боја, па дури и прекриена со слој од позлат. Кога ќе се согледа целата таа слика на мотиви, на теми кои што се илустрирани во мозаиците на Плаошник или во Охридската регија, се гледа во која мера тие не се само една обична декорација,
koja je najčešće i vrzana sa hrišćanskata religija, sa hrišćansko to verovanje, sa predstavovanje na nešto što je povrzano sa biblijskite poraki, nego točno biblijskite poraki i direktno se tuka ilustrirane. Така што може да се каже дека во Охрид и околината, во охридските мозаици, среќаваме најголем број на теми кои што не поврзуваат со Стариот Завет. Значи тоа се псалмите, илустрирани јасно во поликонхалната, во големата базилика, во крстилниците, во оптиси, во исто така и во студенчишта, значи евхаристичните теми, сцени кои што зборуваат на кој начин верникот ќе ги прими, ќе ги прихвати догмите на раното христијанство, односно на христијанизацијата. И особено тука можам да ја истакнам оваа сцена, тема која што е многу ретка во светот представена, може би 3-4 можеме да ги наброиме на рака. Тоа е илустрацијата на рајските реки во вид на людски представи, на глави, или пак рајските реки кои што истекуваат од небескиот свој свод или течат во така наречената голема река Едемот, или тоа е рајот. Во охридската населба Видобишта се наоѓа семејна гробница од римското време. Гробницата е со сводеста конструкција, со комора и предкомора, а градена е од обработени камени блокови, кршен, камен и биго, тули и варов малта. Во комората се констатирани вкупно 10 гробови поставени различно, а во предкомората еден гроб поставен во правец исток-запад. Гробницата била делумно ограбена, а во преостанатите гробни целости е откриен богат археолошки материјал од злато, скапоцени камења, бронза, стакло и керамика. Карактеристиките на теренот и случајните наоди зборуваат и за други градби во непосредна близина на овој објект – Вила Рустика. Вила Рустика од римски период се оние палати кои што се градили надвор од центарот на градот, богаташите, што знам ја, робовладетели или не знам кои во тоа време ги граделе по настанот за да се живеат помирен живот. Вила Рустика е голема палата со мозаици, со купатила внатре, со се, но таму не имаме дефинирано точно каде, но морало да постои, бидејќи ги има тие гробници, семени гробници. Во римскиот царски период градот има своја управа која ги следи старите своји закони на организирани градови кои важеле за сите градови во Античка Македонија. Римските власти го прифатиле и почитувале секој вид на организирана градска управа, што не се спротивставува на нивните закони во провинциите на Балканот. Лихнит од првиот век до управата на Диоклецијан, односно до крајот на третиот век, влегува во провинцијата Македонија, која се простира од Јадранскиот брег до реката Места на исток. Сите овие градежни активности во уредувањето на градот во доцната антика се пратени и со сложените историски случувања кои го опфаќаат Римското царство. Тоа е времето на првите почетоци на селитбата на народите, наметнати од различните племиња кои ја преминуваат северната граница на царството и се спуштаат кон Балканот. Во пишаните извори се споменува обсадата на визиготите со Теодорих на Лихнит, кога тој на пат за Дирахион во втората половина на петтиот век ја опустошил Хераклеја. Известувачот Малх раскажува за добро утврдениот град и снабден со храна кој можел да ја издржи обсадата на непријателот и поради изворите на вода кои му биле достапни. Во 6-тиот век, кога во царството владе Јустинијан и кога се познати градежните зафати на императорот и покрај големите земјотреси, Лихнит
живее со веќе подигнатите градби длабоко навлезен во духовноста на христијанството. Со доаѓањето на Словените во крајот на 6-тиот век, градот замира оставајќи ги постепено големите градби во рушевини и заборав кои нема долго да трае. Како Феникс во раниот среден век, одново ќе заживее.